Скопје повторно ќе се смее под гола месечина. Ововде во паркот Авионче во општина Аеродром од денеска започнува 12-тото издание на меѓународниот фестивал на комедијата Гола месечина, на кој што ќе се одржат бројни представи од земјава и од странство. А што ќе има на овогодинешната програма утрова, како што најави и ти, Јована, гостин во Македонија наутро ни е програмскиот уредник Роберт Ристов. Роберт, добро утро и добре дојдовте во Македонија наутро. Добро утро и ви благодарам на почетокот за отстапениот простор, за да можете да го најавиме овој наш фестивал Гола месечина. Што го прави овој фестивал значаен, особено за локалната сцена, со оглед на тоа што фестивалот се одржува 12-ти пат поред? Ова е еден од ретките фестивали, убавите фестивали кој како концепт е специфичен со тоа што театарот го носи во дворот, во паркчето, на зградите, на граѓаните на општина Аеродром и граѓаните на Скопје. Тие имаат можност да погледнат представи бесплатно и се разбира, тоа се представи не само од Македонија, туку од целиот регион. Тоа е одлична можност за да се види што тоа работиме ние овде и што работат театарџиите од поширокиот регион. Самото тоа што 12 години поред се одржува овој фестивал докажува дека е одлично прифатен од публиката и дека ни треба ваков фестивал. Рековте представи од не само од Македонија, туку и од целиот регион. Тука се представите од Србија, од Босна и Херцеговина, понатаму од Хрватска. Што е она што ќе биде представено на овогодинешната програма? При селектирањето на овие представи внимавав да бидат тоа представи кои што може да се одиграат на ова мала сцена и на овие услови кои што ги нуди ова место, ова паркче. Значи ние не располагаме со чиги, не можеме овде да бараме представи и да селектираме представи со велелепни сценографии, но токму затоа избравме представи кои што имаат некои одлични актерски екипи, кои што имаат прекрасни енергии, раскошен талент актери, така што верувам дека со овие представи ќе се задржи вниманието и буквално публиката ќе се изнасме за време на представите. Роберт, освен представите, исто така во програмата, како што можев да забележам, има и стендап комедија на алтернативната програма. Кој ќе настапи на стендап комедија? Така, стендапот ќе биде на Бојан Велевски, со тоа што тоа е една мала оддишка после представата пред жири комисијата за да може да ги донесе одлуките за наградите. Но да ги спомнеме и представите кои што ќе може да ги погледнат нашите посетители. Вечерва е брачно советувалиште на театарот Јазовец, тој градски театар од Бања Лука. Утре вечер ни гостуваат колегите од Шабац, Република Србија. Нивната представа се вика Вомбрачна комедија. Веднаш после тоа е За нас почнува живот, представа на Дејан Пројковски, играат Нино Леви, Билјана Драгичевиќ, Ива и Глорија, тоа е представа на театарот Керекеш од Хрватска. Многу од овие представи веќе се наградувани по други фестивали. Мислам дека го направивме добриот избор и дека публиката ќе ужива во овие представи. Ги споменавте и жири комисијата кои што навистина ќе имаат голема задача за да ги одредат кои ќе бидат победниците на овај фестивал. Кажете ми што ги одвојува најдобрите представи и колку е важна критичката сцена на вакви фестивали? Секако дека еден посебен драж на сите фестивали ги прават и наградите. Тоа е една потврда за самите актери, за самите театарџи, режисери, дека направиле добри представи, едноставно дека се на вистинскиот пат. Така што верувам дека сите кои што учествуваат на овој фестивал потајно си посекуваат дека ќе добијат награда и верувам дека убеден сум во тоа дека нашата жири комисија ќе го издвои најдоброто и ќе биде наградено најдоброто. И за крај на нашиот разговор, ајде да упатиме на покана до сите граѓани кои сакаат да бидат дел од овој фестивал и да ги погледнат представите. Значи, во следните 4 дена повелете овде во паркот Авионче, овде е центарот на театарските збиднувања, ќе погледнете прекрасни представи, повелете, нема да се жалите. Роберт, благодарам за гостувањето во Утро во Македонија наутро.
паркот Авионче во општина Аеродром е местото каде што скопјани ќе можат да се смеат под голам месечина, почнувајќи од денеска па во наредните денови. Јована?